Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите Њу Јорк торта. Прво кршиме четири јајца и ги ставаме во садот за матење. Матиме со миксерот и во садот го додаваме шеќерот. Кога шеќерот ќе се растопи, го исклучуваме миксерот. Потоа лебните трошки ги потураме со рум. Промешуваме со лажица. Во садот со мелени лешници пак ги додаваме ванилиниот шеќер и прашокот за печиво. Потоа и лешниците ги додаваме во садот за матење. Мешаме со жицата за матење. Во садот ги додаваме и лебните трошки со румот. Мешаме со жицата додека добиеме еднолична смеса. Калапот за печење го намрсуваме со маргарин. Во калапот го истураме тестото за торта. Ја рамниме површината. Потоа калапот го ставаме во редна. Печеме 15-тина минути на температура од 200 степени. Калапот со испечениот пандишпан го вадиме од редна. Потоа во сад за матење ја ставаме хоплата. Матиме со миксерот додека шлагот ја добие потребната густина. Од изматениот шлаг ставаме во два подлабоки сада. Во преостанатиот шлаг го додаваме чоколадниот прелив. Повторно матиме со миксерот. Потоа го отстрануваме страничниот дел од калапот. Со нож го одлепуваме пандишпанот од долниот дел на калапот за печење. Пандишпанот го сечеме на два дела. Првиот дел го премачкуваме со чоколаден шлаг. Одозгора го ставаме вториот дел од пандишпанот. Потоа и целата торта ја премачкуваме со чоколаден шлаг. Во поголем длабок сад врз тенџере со зовриена вода на оган, на коцки ја кршиме чоколадата за готвење. Чоколадото го топиме на пареа. Мешаме за побрзо да се растопи и додаваме масло за јадење за да добие сјај. Садот со растопеното чоколадо го тргаме од оган. Со растопеното и изладено чоколадо ја преливаме филуваната торта. Потоа во лажица ставаме боја за тесто, додаваме малку вода. Растворената боја ја додаваме во првиот сад со шлаг. Добиениот жолт шлаг го полниме во фишек од хартија. Го отсекуваме врвот од фишекот. Со помош на јајце, од жолтиот шлаг формираме четири цвета со кои ја украсуваме Њу Јорк тортата. Во лажица повторно ставаме боја за тесто и додаваме малку вода. Оваа размешана боја ја ставаме во вториот сад со шлаг. И добиениот зелен шлаг го полниме во фишек од хартија со кој формираме листови околу цветовите на Њу Јорк тортата. Готовата торта ја ставаме на чинија. Во готварски шприц го полниме преостанатиот чоколаден шлаг со кој ги украсуваме краевите на тортата. Добар апетит!